Модерната технологија завзема се поважно место во светот на спортот. ВАР технологијата во фудбалот придонесува да се намали бројот на грешки и неправди на теренот за време на надпреварот, иако мислењата се поделени. За сега македонскиот фудбал е без ваква технологија, но затоа во кошарката полека се воведува слична технологија по принципот реплей, односно повторување на клучни и сомнителни моменти. Со ова се намалуваат грешките и неправдите за време на надпреварот и му се олеснува на судиите и делегатите да се спречи оштетување на некои од екипите во текот на самиот надпревар. И во ракометот е потребно подитно да се воведе ваква или слична технологија, барем за суперлигашките екипи, бидејќи судиите и делегатите се живи луѓе, жива материја, можат да сгрешат, да направат превиди слично. Последните случувања на средбата Гркат Иквеш Прилеп се доказ и типичен пример за потребата на ваквата технологија. Имено некаде во 43-та минута гостинскиот ракометар Гавашевишвили направи груб старт врз еден кавадаречки ракометар, за што заработи исклучување од 2 минути, а бидејќи продолжи да се расправа со судиите, заработи уште едно, значи 2 пати по 2 минути. Во продолжение на тензичната ситуација заради вербално расправање по 2 минути заработија и Чантуриот Прилеп и еден кавадаречки ракометар. Играта продолжи, поминаа 2 минути и во игра се вратија Чантурија и кавадаречкиот ракометар, а Гавашевишвили требаше да одработи уште 2 минути казна. Во еден момент гостите го заборавија тоа, па на терен има 7 ракометари наместо 6. Брзо ја увидоа грешката и скришум повлекоа играч кој излезе од игра и тоа пред очите на делегатот кој стоеше пред записничката маса. Точно е дека судиите не можат све да пратат и гледаат, но затоа тука е делегатот. Залудно укажува на оваа грешка домашните ракометари и тренерот Андоновски, бидејќи овој прекршок ќе значеше ново исклучување за гостите од 2 минути, но наместо тоа играта продолжи, гостите постигнаа гол. Продолжи и реакциите на домашните, па судиите во еден миг ја прекинаа играта за да ги смират страстите. Во тој момент останаа уште 36 секунди од казната на Гавашевишвили. Откако продолжи играта, по 21 секунда од нападот на Тиквеш беше побаран тайм-аут, што значеше дека на гостите им останаа уште 15 секунди со играч помалку. Откако повторно продолжи надпреварот, по 10 секунди игра домашните упатија удар кој гостинскиот голман го одбрани, а топката некако стигна до Гавашевишвили, кој иако имаше уште 4-5 секунди да одработи од казната, сепак се најде во игра. Изгора на тоа во продолжение постигна гол. И ваквото предвремено влегување во игра се казнува со 2 минути. И пак ќе речеме, судиите не можат све да пратат, ниту да гледаат колку уште има од времето за казнетите играчи, но затоа е тука делегатот да помогне. Да постоеше употреба на технологијата, судиите можеа да си ги прегледаат спорните моменти и да си донесат соодветно решение, но вака без технологија и натаму ќе има оштетени и неправди на сметка на едните или другите. Токму заради ваквите и слични нова ситуации, потребно е барем во елитните надпреварувања во Македонија подитно да се воведе помош од технологијата во интерес на сите засегнати без разлика на спортот. Инел го носи најбрзиот оптички интернет до вашиот дом.